Локално невладините организации која што активно работи е и достоинствен работник која представува господинот Рубина Ризанковски. Денес имаме привилегија да разговараме со господинот во врска со невладината организација. Добар ден, господине Рубин. Ви благодариме што ни дозволивте да споделиме некои информации со нашите гледачи. Благодарам. Благодарам на поканата. Мило ми е баш да одговорам на некои ваши прашања. Која е мисијата на вашата невладина? Добро прашање, значи мисијата на нашата организација Сдружение Достоинствен работник е респектабилен партнер во локалната заедница, поточно на самите работници, кои што има за цел да ги едуцира, информира и да ги поддржува во нивните остварување на правата на работниците. Имаат ли работниците права? Во Република Македонија работниците немаат доволно права, иако Законот за работни односи е во фаза на изменување и дополнување. Но сепак работничките права се скратуваат и им се дозволува поголеми права на работодавачите, но сепак како организација и јас како активист долгогодишен во синдикалното движење во Република Македонија се увидува ситуацијата дека работничките права во Република Македонија не се доволно, значи се почитуваат, а воедно исто така и се прави голем извршување на мобинг и дискриминација од страна на работодавачите или поточно кажано неостварување на законските регулативи, а поточно и законот за безбедност и здравје при работа. А се води ли грижа за работниците? А мислите од страна на работодавачите? Да. Значи, грижата на самите работници, која што треба да им пружа работодавачите во Македонија, не се доволно. Сепак, знаеме дека Законот за безбедност и здравје при работа е составен дел од Законот за работни односи, кој е како работнички устав, така наречен работнички устав, но сепак, значи, Законот за безбедност и здравје не е доволен и страна на самиот закон е прецизирано дека во до дадени членови работодавачите кои не ги запазуваат доволно, значи безбедноста и здравјето на самите работници, паричната казна е многу висока и сепак мислиме дека како организација дека од наредната година овој закон ќе претрпи измени и дополнување каде што ќе им налага на самите работодавачи да ја зголема својата безбедност во делот на работниците. Дали соработувате со општината? Со општината, со локалната самоуправа имаме соработка, тоа е званична како комуникативна, иако во општина Прилеп нема формирано економско-социјален совет, кој што е многу важен за сегментот на работнички, за остварување на работничките права, а исто така и за во делот на остварувањето и делувањето не само на работничките права, туку и на општествено-социјалниот живот на граѓаните во самата општина. Се надеваме дека како организација дека во текот на наредната година ние како граѓанска организација во соработка со локалната самоуправа ќе успееме да го формираме овој совет кој што ќе им помогне во интерес на граѓаните на општина Прилеп.